Зошто живееме постојано овој, луѓе, наш македонски фудбал, ќе ми простите, можеби и грешам и ќе ме критикувате и на крај краева не ми е гајле. Ние како да имаме вештачка лига, вештачки фудбал. Никој не си го става прстот на чело зошто ние не генерираме млади играчи. Еве ги ФФМ излагаат со топки дале ваму таму. Дали е тоа доволно? Донациите во фудбалот од типот, еве ви спортска опрема на млади категории, еве ви фудбалски топки, еве ви ќе ви дадеме човек за одржување на теренот на стадионот, зборувам за прволигашите по различни градови. Да. Еве има спонзор, некој општината ќе ви го покрива ручекот и не знам кој Ма тоа нема врска. Тоа е животарење и тоа е свемирски далеку од современото работење во фудбалот. Па чекај малку, дали ние се водиме како ПМФЛ, Прва македонска фудбалска лига, како професионална лига? Како професионална ли се водиме? Имаат обврска да имаат регистрирано по 15 професионални фудбалери. Дали се водиме како професионална лига? Да. Е, па дали треба тогаш сето ова претходно го зборуваш, дојдите, овој ќе ви даде ручек, дојдите, овој ќе ви го плати автобусот. Ама тоа е реалноста. Дојдете на играјте на ова игралиште. Тоа е реалноста. Е, па нашава реалност е лажна реалност. Лажен македонски фудбал е овој, бе, Дургутов, ако не успеваме да генерираме играчи. Ама зошто, па види... зошто почнам бе со Шкендија? 400.000 евра. Па браво за нив. 400.000 евра е 40%, ајде, условно кажано или прецизно, од буџетот на Битолски Пелистер и Штипска Брегалница. Да не речеме не Тиквешка Вадарци. Па браво! Може Тиквешка